Судската администрација започна тридневен штрајк поради незадоволство од неисполнетите барања кои ги имаат доставено до Министерството за правда. Како што истакна од синдикалната организација од Основниот суд во Битола, вработените бараат да им се исполнат барањата со цел поефикасно да ја извршуваат својата работа. Почнуваме овој штрајк поради непостигнување на договор со Министерството за правда. Не најдовме заеднички јазик и го организираме овој тридневен штрајк синдикатот на УПОС заедно со Здружението за судска служба. Нашите барања се промена на Законот за судска служба, враќање на старото работно време и обеќаните неисплатени 5% од владата. На тридневен штрајк денеска исто така излегоа и членовите на синдикатот при Основниот суд во Прилеп. Поддршка на штрајкот даде и Сојузот на синдикати на Македонија. Бидејќи синдикатот на управата, правосудството и Здружението на граѓани е во составот на Сојузот на синдикатите на Македонија, а јас сум претставник на Сојузот, го посетив денешното место каде што штрајкуваат вработените од судот и по овој пат го искористувам да им дадам целосна поддршка на барањата кои што се оправдани. Вработените имаат право да организираат легален штрајк, односно синдикатот на УПОС, така да во целост ги поддржуваме овие барања. Како што истакна од синдикалната организација, штрајкот продолжува во наредните денови, со тоа што на 25 март вработените ќе го изразат своето незадоволство пред Министерството за правда во Скопје.